на Отецот и Синот и Светиот Дух. Amen. Има поголем стремеж кај нас луѓето или поголема желба од тоа да се дознае каква е Божјата волја. Не толку каква е Божјата промисла за нас, заради тоа што му веруваме на Бог, а дори и најсветите луѓе Божји се труделе да откријат и сакале да знаат која е Божјата волја. Особено за сето она што имаат намера да го прават и да го остварат во своите животи. И тоа барање, тоа очекување може да биде и дрскост, и одрскост. Слично на оние кои што одат по бајачи, по гатачи, па сакаат да дознаат каква е иднината, што треба да прават и така натаму. Но може да биде исклучително од побожни побуди, а тоа е да се знае совршено каква е Божјата волја за оние кои што го љубат Бог, за да не направат нешто што е спротивно на волјата Божја. Од оние кои што го љуби Бог и кои што избира да живее во послушание на Духовен Отец, на Црквата Божја, на светите Отци, на Евангелието Христово, го прави тоа со свештен трепет, за да не направи нешто што е спротивно, нешто со што би ја повредил љубовта Божја. И аналогно на тоа, ние действително ја пројавуваме нашата љубов кон Бог со тоа што се трудиме да оствариме Божјата волја во нашите животи. За тоа живееме, за тоа постоиме и за тоа и се молиме. Гледате што велиме во молитвата Оче наш, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Така да биде и во мојот живот. И сега како да знаеме дали постапуваме и дали живееме согласно волјата Божја? Светите Божји луѓе кои што имаат просветлен ум, ним Бог им открива во молитва на тоа единствено место на кое што Бог му се јавува на човекот, а тоа е срцето човечко. Но Бог не се гледа со телесните очи. Бог не се гледа на било каков материјалистички пристап кон Него, преку материјата. Сакам да кажам, ниту со било каква острастеност и врзаност за материјата. Туку на Бог му се поклонуваме во дух и во вистина, како што вели Светото Писмо. А умот е дух. Единственото место каде што Бог се јави и Бог се открива е срцето на човекот. Умот мора да влезе во срцето и таму да го види оној за кого што посведочуваат светите Отци. И тогаш волјата Божја за таквиот човек не е веќе апстрактен поим. Дали тоа значи дека ние, чишто ум е затемнен, чишто ум не е просветлен и чишто срце е затворено од страстите, сме далеко од Божјата волја и сме оставени на милост и немилост, не знаејќи што да правиме и како да живееме. Токму заради тоа, за таквите како нас, светите Отци ја потенцираат важноста на послушанието. На послушанието кон Духовен Отец, на послушанието кон Црквата. Оти действителното послушание значи действително смирение. А што вели Светото Писмо? Бог им се противи на гордите, а на смирените им дава благодат. На смирените им ја открива волјата своја. Оној кој ќе се смири пред друг човек, и не било кој човек, туку човек овластен од Црквата да ги води другите. А тоа се свештениците, епископите, духовниците на Црквата,
Кога човек се смири, ете му спасение. Без оглед каков е свещеникот и каков е духовниот отец, доволно е да не е еретик. Доволно е да учи согласно учењето на апостолите и согласно евангелските заповеди на Богочовекот Исус Христос. И Божјата волја му се открива на смирениот послушник само заради неговата подготвеност и неговата вера дека преку послушанието на тој човек, на волјата на тој човек, Бог ќе му ја открие неговата божествена волја. И така и бива. Така и се случува илјадници години. Така ние се спасуваме. Никој не загинал кој што бил послушен. Без оглед каков е оној кој што го слушаме. Реков, доволно е да не ерети и доволно е да не учи, да не тера да правиме грех. Тогаш тој да ни каже, а ние послушаме, секи биде спасително за нас. Но ние упорно избираме да живееме по својата волја. И да не се залажуваме. Јас имам духовен отец, јас сум послушен, си ги читам утринските, си ги читам вечерните молитви, тоа е доволно. Клучните работи, кога треба да одлучам дали да направам зло, дали да не направам зло, избирам да правам зло. Дали ќе кажем, дали нема да кажем на исповед, не е важно. И не се советувам за клучните работи, дали да послушам или да не послушам. Дали да вратам на злото со зло. Например. Туку го замараме духовниот отец со непотребни работи. И Божјата волја не ни се открива, заради тоа што не сме искрени ниту кон себе, ниту кон духовниот отец. И остануваме во темнина. И се што правиме во нашиот подвижнички живот, ако не е направено на добар начин, ако не е направено во Божја слава, тогаш нема да му биде угодно на Бог. Па макар и било успешно согласно нашите човечки критериуми за успех. Сето она што не е заради Бог и во Бог направено, нема екзистенција во вечност. Само она што го правиме заради Христос. Како што вели еден од големите оци на црквата, се што е соединето со Христос е спасено. Така и ние, ако се соединуваме со Христос, ако во нашиот живот се што правиме, го правиме заради Христос и во Христос, така има екзистенција во вечноста. Времето не може да го проголта, не може да го потроши. Смртта не може да го проголта, нема власт над него заради тоа што е соединето со Христос. Ви видите го денешно во Евангелие, се тоа што го рековме, како на таинствен и нежен и суптилен начин Христос им го открива на апостолите, кои што цела ноќ ловеле и не уловеле ништо. И по сите проценки и рибарско искуство и знаење, немало, то било абсурдно што го барал Христос од нив, да го прават повторно, за неколку моменти повторно да одат во длабокото да фрлат мрежи. Но што вели свети апостол Петар, кажува едни клучни зборови. Ке направиме како што ти е волјата, според волјата твоја. И заминале и се вратиле со Бога тулу. Така и во нашиот живот. Не е важно воопшто дали ќе направиме ние големи нешта во нашиот мал и краток христијански живот, велам големи нешта согласно критериумите на овој свет кој што оди во пропаст. Најголемото нешто кое што можеме да го направиме, кое што можеби нема да ги восхити луѓето, сигурно нема да ги восхити луѓето, е да се смириме, е да се скротиме себе си. И нема да ги воодушевиме луѓето и овој свет, заради тоа што овој свет во смирението гледа слабост. Имаме еден извитоперен менталитет дека гордоста, па имаме ваков прајд, онаков прајд, буквално преведен значи гордост.
Kako da je to nešto golemo. Jaz imam svoje jaz imam gordost, jaz sam gord čovek i tako natamo. Sme go slušnali mnogo pati to, ali luge to da go kažuvat su čukanje v gradu. A ništo nema poodvratno i pomrsko pred Bog od gordosta. Ništo ne pravi poslični na djavola koji što otpadna od Bog tok mu zaradi gordosta. Ništo ne vraća nazad kon praroditeljski otpad, kon najgolemata greška što je napravi čovek od svojot odnos od Bog, grevot na našite praroditelji, kako gordost. I zato velam, ne možeme ništo da napravime golemo sa što bi go impresionirale Bog, osvem da se smirimo. A zašto ke go impresionirame Bog? Ko ke se smirimo i ke se skrotimo. Zaradi toga što togašvo naš Otec od nebesen, togašvo nas Otec od nebesen, ke vidi sinovi. Zaradi toga što samo togaške zaličime na njegovi jedinoroden sin, koji što ni go isprati v ovoj svet, za da vidime obrazec i primer kakvi treba da bidame. A той ni se otkri kako krotok i smiren po srce. I ušte ni reče, ugledajte se na mene, vidite, ja sam krotok i smiren po srce. To je dobrodetel taj. To je delото koje što ke go napravime, so koje što ke gi impresionirame i angelite i sami od Boga. No ne zaboravajte, v očite na svetu, ki izgledame slabi, nemojte ni. Zaradi toga što ovoj svet se gordeje i stanuva protiv Boga. I vo takva jedna borba, vo takva jedan bunt protiv Boga, vo takva jedna kulminacija na gordosta i na bunt odke završi ovoj svet. Vo vojna protiv onoj koji što umre za da go spasi. Zato, dragi braći i sestri, sve što treba da napravim i sve što pravime, celokupnata forma koja što postoji vo crkvata, koja što svetite oci ni ostavili vo nasledstvo, je za da ne vodi, za da ne odvede do suštinata. I toga ške vidite, ako postapime soglasno na voljata Božji i sugledame na Sinot Božji vo krotosti, vo smirenijata, toga ške vidite, dragi braći i sestri, vo dlabočinata na moreto, na smirenijata, kako vulov ke najdeme i so kakvi darovi ke se stekneme i kakvo bogatstvo ke ulovime. Samo na smirenio čovek mu se otkriva nesogledljivite dlabočini na darovite Božji, na darovite na svetio duh, koji što se sokrijeni vo dlabočinite na naše to srce i čuvani ili podobro kaženo obezbedeni, ukotveni so blagodata na krštenijeto koje što na sekoj od nas nije dadena na samo to krštenije. No nemame pristap do neja. Nemame pristap do srca to kada što se čuva blagodata na krštenijeto. Preku pečatot na darov na svetio duh što sme go dobile site nije, zaradi toga što sme gordi, zaradi toga što ne sme smireni, zaradi toga što ne sme poslušni. Samo poslušniji o tom može da stane smireno, a samo smireniji o tom, samo na smireniji o tom, ke mu se otvorat vratite na srce to i samo smireniji o tom, ke bide osvetlen, so svetlinata na blagodata na krštenijeto. Zato ne treba da gi abstrahirame neštata, deka treba koji znaje što da doznajeme, koji znaje što da naučime, koji znaje kakvi knjigi da pročitame i deka koji znaje kakva je Božjata volja za sveko jedan od nas. Božjata volja je da se ohristovime, da se podobime na Hristos. Oti onoj koji što zaličil na Hristos, to je stanal hristijanin i to je se spasil, to je se svedinil sa Hristos. A kako da se ugledaš na Hristos, rekao sami o toj, da se smirime, da staneme krotki i smireni po srcu. A to nije ovozmoženo preko podvigot na poslušanje, konkretno poslušanje, kom konkretan čovek, duhoven otac,
Отец на црквата, кој што од друга страна мора да ги задоволи критериумите за да биде отец некому, да биде послушен на црквата, на светите апостоли на црквата, на светите отци, а преку тоа и на Христос. И така гледате, се води кон Христос, сите одиме кон Христос и крајот, парадоксално и почеток на се, крајот без почеток, односно почеток без крај, на се ќе биде Христос. Мораме да останеме во црквата, да се држиме за црквата кротко и смирено. Оти видите, ништо немате кротко и смирено веќе во овој свет, во овој разбрануван свет од страстите и од похотите, и од гордоста, и од овој бунт против Бог. Овој бунт и конфликт кој што го отвори човекот со Бог, гледате како се рефлектира на разноразни конфликти широм светот, кои што ќе зачестуваат и ќе стануваат се побурни и понемирни. Единственото нешто во тоа разбранувано море кое што плови кротко и смирено и мирно кон единственото тивко пристаниште на љубовта на троичниот Бог е црквата Божја. А во црквата Божја мораме да живееме кротко и смирено. Бог не можеме да го излажеме. А кротост и смирението во нашите срца треба да се прояви действително, како конкретно смирение. А действително смирение, действителна љубов кон ближните, кон секој човек, па дури и кон непријатели. Бог да ви даде, да ни даде на сите такво смирение, таква љубов и Бог да ја пројави, не само да ја открие, туку да ја пројави својата волја во сечи живот. И никој да не остане надвор од љубовта Божја и од волјата Божја, која што е секој човек да дојде до познание на вистината и да се спаси.